Иднината на македонското земјоделство е во малите земјоделски стопанства и во директниот контакт на купувачите со самите производители. Тогаш купувачите точно го знаат квалитетот и потеклото на производот, а предноста е во тоа што истиот може и да се проба. Оваа промоција беше целта на третиот поред пазар во организација на Slow Food кој што се организираше во Прилеп. Тука секогаш, освен што производите се разновидни, секогаш се оние производи што на ниедно друго место не можат да се најдат. Ова се производи кои се во мал обем, значи производителите имаат мали количини, производите се уникатни, зависат од сезоните, од временските услови, од можностите нивни како ги произвеле и по тоа се препознатливи бидејќи не можат да се најдат во ниеден маркет, во ниеден синџир на продавници или било каде. Сметаме дека од досегашните настани, сметаме дека одлично поминува ваквите пазари, дека прилепчани баш ги сакаат и сакаме ова да прерасне во традиција и доколку имаме можност да се одржуваат на месечно ниво. И малите земјоделски производители велат дека граѓаните се повеќе бараат да купат домашно и квалитетно производство, отколку ваквите производи да ги набавуваат од маркетите. Да, може да се рече дека се зголемува, иако не е доволна, но луѓето полека почуваат да си оценат домашното производство, иако е долг пато и трнлив до релацијата купувач и домашен производител, бидејќи економскиот стандард на луѓето си оправи своето. Само преку луѓе лично си купуваат од дома им носам и само преку луѓе. Не соработувате со трговски ланци? Немам, јас лично немам толков капацитет, ниту ми е желба и аспирација. Директно со купувачите по адреси носиме во подалечните градови пуштаме по карго, по брзи пошти и такви работи. Заинтересираноста каква е граѓаните? Па заинтересираноста е голема. Гледате перспектива во оваа гранка? Да, гледаме, ова е нашниот семеен бизнис. На нашата тезга исклучиво можат да се најдат сирупи за растварање од шумски билки и плодови, значи не од одгледувани, исклучиво она што ни го дарува природата и оцети природно зреени за диабет, за кардиоваскуларни болести, за намалување на маснотиите и холестеролот, триглицеридите. Употребував глок. Тоа е најлековита билка на свет за срце и кардиоваскуларни проблеми. Една недела пиеме едно шише, една недела пауза, мора пауза да се прави. После 3 години викам ајде да ме на контрола со мојата терапија, као пушач, као нормален човек си работев. Докторите беа фрапирани. Вака на коронарографија ми рекоа дека срцевиот мускул ми е регенериран, обновен, демек срцето ми е како на 25 годишник. Се бараат се повеќе барани се, 4 генерации го изработуваме занајатот, го работиме, јас со 4-та генерација го наследив од татко ми и доста се барани по ресторани, кафиќи, ова што е за готвење, во кујни, доста се барани. Колку е поголем бројот на ваквите пазари, толку ќе биде посилна и поголема врската помеѓу купувачите и директните производители, а со тоа ќе има и поголем раст и развој на нашето земјоделие.